За тетовци вчера беше приредено вистинско уживање. Пред платото на новата управна зграда на Музеот на Тетовски крај, на пригодна свеченост исполнета со богата културно-уметничка програма, беа одбележани 250 години од раѓањето на просветителот, народниот учител и игумен лешочки, Кирил Пејчиновиќ Тетоец. Даријан Сотировски, директорот на Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи, вели дека настанот бил подготвуван со многу љубов и труд. Затоа што Кирил Пејчиновиќ е многу значајна личност, неговото лик и дело е епохално, е колосално и тоа, гледате, 250 години после неговото раѓање, собира во голем број, целиот град практично ќе биде тука вечерва. Приготвена е културна програма, свечена академија, после тоа ќе биде отворена и изложба на еден од најдобрите тетовски, но и македонски академски сликари, избор портрети на Павле Кузмановски, така да ова е еден ден кој што се приготвувал со многу љубов, со многу труд и само и само за да го собере градот и да се искаже почит и благодарност на оној кој е поголем од сите нас. Поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, во своето обраќање истакна дека биографијата на Пејчиновиќ е импресивна и од црковен и од книжевен аспект. Што и да истакнеме кај отецот Кирил, кај тој најпознат лешочки игумен, нема да згрешиме, зашто секоја негова дејност зрачи со големина. За книжниците и јазичарите неговото значење е во користењето на народниот јазик, кој подоцна ќе стане основа на современиот македонски литературен јазик. За нас, свештенослужителите, покрај ова, уште позначајна е содржината на неговите проповеди и просветителската дејност во поучувањето на народот во изворното светоотечко предание. Свеченоста беше збогатена и со изложба на делата на македонскиот академски сликар Павле Кузмановски. Тука се застапени портрети од знаменити, значајни личности уз Пејчиновиќ, кој што бил тоа што бил пред 250 години, но сега имаме понови тетовчани кои што биле познати, признати во своето место, пошироко во другите градови и во светот, како и други ликови и личности од поширокиот регион на Републиката и истакнати знаменити личности од светот. Тоа е изложба на портрети која што јас ја негувам и со други ликови, но овде направивме избор специјален заради манифестацијата која ја кажав и тука има околу 24 дела. За особен општествен придонес и создавање трајни вредности, плакети беа доделени на повеќе организации и институции кои го носат името на Кирил Пејчиновиќ и поединци кои преку своите дела придонеле за развој на културата во нашиот град.